При запирка 93% от напостигнат успех на учениците от 4-то до 8-то отделение при Общинското основно училище Свети Климент Охридски. Во првото полугодие учениците од Делчево најдобри резултати покажале од 4-тите до 6-тите отделения, крајниве достигната бројката од 4,25%, додека послабо рангирани се нивните врсници од повисоките отделения, кои што првото полугодие го завршиле со среден успех 3,68. После завршувањето на првото полугодие во нашето училиште, можеме да се пофалиме со солидни резултати како од учениците, така и од наставниците. Сите напорно работеа во ова полугодие и постигнаа значени успеси. Успехот на ниво на училиште во ова прво полугодие е 3,93, кој што задоволува и е добар за овој период од годината. Секако овој успех се подобрува на крајот на годината, нели знаеме дека на крајот на годината учениците се поактивни во учењето и овој успех е секако повисок на крајот на учебната година. Што се однесува до изостаноците во нашето училиште, имаме 4348 оправдани изостаноци. Тоа се вкупно изостаноци на 670 ученици запишани во нашето училиште, или тоа е отприлика 6,6 изостанока по ученик. Неоправдани изостаноци има оваа година многу малку, всушност нивната бројка е 318 или 0,42 по ученик. Учеството и солидните резултати постигнати на општинските, регионалните и државните надпревари за директорката на училиштето Валентина Михиловска се причина плюс првото полугодие да биде окарактеризирано како задоволително. Нашите ученици и наставници активно учествуваа во надпреварите кои што беа застапени во првото полугодие, меѓу кои ќе ги истекнам надпреварот по прва помош и заштита и ликовните и литературните конкурси. Секако овие надпревари се поизразени во второто полугодие, кога многу наши ученици земаат активно учество и постигнуваат солидни резултати. Се надевам дека и оваа година нашето училиште ќе се истакне со солидни резултати и на општинските, и на меѓу, и на регионалните, и на државните надпревари. Следува период на мала пауза, потоа нова можност за докажување на учениците и подобрување на своите лични резултати.